и това е това. Не ви разочарва това? Не. Убеден съм дека ќе продолжим и натака, тоа што ќе може. Мојата и вашата татковина, се разбира, тоа сигурно ќе продолжим и натака. Онака како што се работи, како што археолозите знаат на терените да работат по правилата, методолошките правила и така. Нема да има никаков проблем, се надевам. Порано работиме со некои ситни пари, бев незадоволни. Се работиме со покритни пари, па се некој одеднаш не сме многу задоволни, гледам. Но археолозите, вистинските, се задоволни. Тие... Е, факт е дека многу работи се одборија. Многу статистика предпоставувам дека имате на колку терени се се работеше во овие последни години. Со обзир на тоа што имаме околу 6000 археолошки локалитети, но е прости, со обзир на тоа што многу малко беше отворено, сега се обидовме до некаде да стигнеме. Не стигнаме многу далеко, но успеавме многу жешки археолошки теми да иницираме од сите периоди, од преисторијата, антика и средниот век, и ако све живо запнало сега да коментира за антиката. Антиката е, да, најбогата е и на овие простори, и јужно, и северно од нас, и источно, и западно, така е, но ние ги бркаме сите работи кои што се во археолошките сфери, во археолошките периоди, во археолошките ситуации, тоа е преисторија, антика, средевек. И на сиве овие локалитети е така испланирано, да имаме резултати од сите овие археолошки периоди кои што се подкрепа за целокупната историја на Македонија. Не сме експерт за ова област, признавам, меѓутоа ги сумирам оние работи кои што беа ехо во јавноста, дали секој што оправдува или не право, знаевме ли што бараме овој период? Мене, ако ме прашувате, или ајде малку со колешката. Да. Дали знаевме? Веројатно знаат археолозите што барат. Јас не спорам дека не треба да се вложува в археологијата, меѓутоа го спорам начинот на кој тоа се прави. Значи, археологијата дефинитивно не се само археолошките ископувања, на кој што се сведе археологија во изминативи години. Точно е тоа што вели господинот Кузман, дека немаше пари за археологијата во минатото, дека стварно со минимални пари се работеше. Сега има и има многу пари. Многу повеќе од колку што порано имаше. Имаме ли бројка колку пари потрошиме? Се знае ли? За кога? За ова година? Да, сигурно. Околу 300-400 милиони беа предвидени. Ние потрошиме околу, бидејќи е ваква ситуацијата, потрошиме околу 150 милиони. Тоа е голема сума. Дефинитивно е голема сума. Мислам дека е преголема за овој период и мислам дека не беше тоа приоритет. А оно што јас го спорам лично е начинот на кој се вложува во археологијата. Значи, ако вие порано се располагале, карикирам со 100.000 денари, а сега располагате со 100 милиони денари, а при тоа во ништо не го минувате начинот на истражување, значи вие стоите во место, ништо не сте направиле. Не сте искористиле ниту една нова технологија, не сте... светот оди напред, Европа, стандардите оди напред. А кај нас... Забелишката што кај нас, например, има археолошки истражувања на... Еве, се нека ме поправи господинот Кузман, навистина тој е најкомпетентен за тоа, може би на 30 на локалитети годишно, може би е помала, може би е поголема бројката. Зошто се отвараат толку локалитети одеднаш? Зарем не може 3 или 4 да се истражат за истите пари, ама на вистински начин? Зарем не може да се употребува недеструктивна технологија, недеструктивна методологија која беше иницирана од нас, од наша страна пред 2-3 години, за жал не најде на интерес во Македонија, се заштедува многу пари. Се добива појасна слика за ситуацијата во Македонија, а археолошките истражувања на овој начин на кој што се водат се последното скалило кое треба да постои практично во археологијата. Например, кажа господинот Кузман некоја бројка од 6000 археолошки локалитети. Тој самиот тој знае дека не е дефинитивната бројка. Реалната бројка на археолошки локалитети во Македонија е многу поголема. Е тука е проблемот, што ние не знаеме со што располагаме во Македонија. Не го знаеме, не ја знаеме точната бројка на археолошки локалитети. Имаме археолошки карти, далеку тоа дека немаме, 95-та година е издадена, меѓутоа не е од тогаш освежена, како да кажам. Не е реиздадена, не е нова направена, не се едноставно податоците точни. Дури да го знаеме точниот број, како ги третираме сите тие археолошки локалитети? Точно е дека се работи на 30-тина. Меѓутоа, што останува со другите 5800, така? Што останува со другите 10.000, 20, 30.000 археолошки локалитети? Сега ми кажа на градачите дека не случайно го избрав овој однос. Човек кој што работи на терен, кој што е терен
Македонци кој што работи и по инстинкти, так, и бона, и си ја знае работата, и човек кој што истражува повеќе по, ако може така да кажам, по науката и по компјутерите. Дефинитивно, ја не спорам, не го спорам ниту знаењето на... Колко сме компатибилни, зборувам за целиот пакет? Мислам дека се работи за различно сваќање на археологијата како наука. Мислам дека тоа е проблемот. Не дека господинот Кузмен и сите археолози кои се професионалци на крајот на криштата кои работат, не ја знаат работата што си ја работат. Мислам дека се плашат луѓето да едноставно исчекор напред да направат. Мислам дека се плашиме од контакти со странство кои се сведени на минимум. Премногу веруваме во себе самите, а нашите капацитети се премали за тоа. Не само финансиски, во овој случај се покажа дека државата е спремна финансиски да кажеме да вложува. Мислам дека капацитетите научни не се ниски. Мислам дека не сме на тоа ниво за ваков обем на истражување кои ги превземаме во случајот. Меѓу нив има, да кажеме, и капитални археолошки локалитети, што би се рекло, има и помали археолошки локалитети. И јас секогаш велам, например, додека се истражува Скупи, на десетина километри се наоѓа еден супер атрактивен археолошки локалитет, и да кажеме, овака и од лаечка смисла, например, кој што е Бразда, а да појдете сега и да снимите да видите во каква состојба, тоа е застрашувачки. Така да мислам дека имаше други приоритети кога веќе има археолозите на располагање толку средства, други приоритети имаше пред да се започне толку многу да се ископува. Значи дали паметно ги трошевме парите би било? Сврсно сум убеден дека ги трошевме многу паметно. Сврсно сум убеден дека се обидуваме максимално да користиме недеструктивни методи во археолошките истражувања. А не сметам дека археолошките истражувања се недеструктивни исто така. Да, дефинитивно. Значи, што е деструктивно со самото тоа што е почнато. Добро, и на сега, ако не тоа не значи дека е негативно, значи секој археолошко истражување, извинете што ви упаднав, е деструктивно. И секој кој преземе археолошко истражување знае дека ќе се уништи делот. Секој археолог на светот знае што е археолошко истражување. Точно. И дека ќе се уништи сѐ друго е, и сѐ друго е теорија на оние што никогаш не работеле на директно на со земјата, не ги истражувале пластовите на земјата, културните хоризонти со недеструктивно јево геомагнетни истражување правиме, чиниме Скупи, Стоби, Хераклеја, ево Вохрице ќе правиме, ги правиме тие работи, но тоа е сосема друга варијанта на истражување, ова е сосема друга варијанта. Ја не ми реков дека е замена за археологите, тоа е нешто што предходи на археологите. Па добро, што треба да правиме? Ние ги употребуваме едните и другите, што треба да правиме? За да ги задоволиме оние кои што мислат дека све може да се каже само вака. Во дискусија, во теорија, во, да не кажам, во некои си меѓусебни расправи, научни, полунаучни се, или само по секоја цена да се забележува. Добре, научните дискусии се нормална работа. Така, научните се нормална. Едино се согласувам дека не сме доволно, вични тоа што го откопуваме, на едно повисоко ниво да го објавуваме. Тука се согласувам, но од друга страна, кој ќе земите со што се занимаваат македонските археолози и кога не се овие археолошки истражувања, тие немаат кога тоа да прават. А и секој не мора да е археолог знае дека кој ќе се ископа на теренот 10.000 археолошки предмети, 20.000, 100.000, 1.000 предмети или 15 предмети, сите тие подлегнуваат првенствено на теренска документација, потоа се оди на музејска документација, измеѓу се оди на конзервација, која многу тешко се изведува, многу трае, за да можат да ги објават тие работи, мора сите овие работи да се изведат. Значи, теренска документација, музејска документација, конзервација, потоа анализа и работа подолго време, за да можат сите тие предмети да се научат. Кај закочуваме ние? Закочуваме, ни треба, веројатно, да растеме уште многу, како што и на многу му треба, не само на нас. Ова работа не е само наш проблем, проблем е на сите. Но, археологијата не е историја на уметност. Археологијата нема зададени цркви од 13. и 14. век, со живописот од тие периоди, со иконите од тие периоди. Многу редко ќе откриете уште нешто во идните 10-20 години, додека археологијата секоја година и со мали истражувања открива нови податоци, нови движни предмети, нови.